Ali da kažem, ja sekao se čustvujem tu kako doma. Slučno se, ovo je moja ta zemlja. Ja imam ušte tri pasoš. Ali jedinstveno mislim, najdobro se čustvujem definitivno tuk. Koga dovoljam tuka se mojte pobliski. Familijete na moj brat, familijete na moja ta sestra, tuk se grovujete na tatkovi, na majkami, tuk se mojte školski drugari. I definitivno najkomotno i najvoj se osjećam ovdje. Kako možete danas, 5 godina po nezavisnosti na Makedonija, da sporedite situacijeta i što možete da kažete za Makedonije i natre i za nezinoto mjesto u svijetu? Vidite, mi je vo 90. godini ili 91. godina bila mnogo teške godine za Makedoniju, zato što mi je u toj moment bešme apsolutno sami. Nemavme, od čite strane bešme zagradeni samo su tako nazveni, da ne kažem neprijateljske zemlje, nego zemlje koje se koš imali aspiracija prema našta. Teneska situacija, ta brom na nadvršen plan je kompletna druga. Mi jesme svega flezeni u vrede te nacije, svega smo praktično flezeni kako členovi vo skoro site međunarodni instituciji, vo site međunarodni forumi, te prema tome svega Сега веќе се знае за нас и во однос себе, сега се спремаме и за полека за Европската Унија. Сега во тој поглед ситуацијата е далеко полесна. И подобра за нас. А внатре? А, внатре каква е тешка е ситуацијата, дефинитивно многу тешка е ситуацијата, чак и потешка од претходните, мислим, години. Ali kao čovjek, kao što se usporedio od okolnite zemlje ovdje koje pominuva kroz isti razvoj, sepak kaj nas je nekako podobro. Se osjeke, mislim, neko pogledamo sigurnost imame, mada ekonomska situacija je loša i ja se nadam, i ja na žalost možem da kažem deka situacija može biti i pološa. Ali sve do deka to ne se napravi nova infrastruktura u ekonomijata, sve do deka sredstvata na drug način ne se iskoristat, se koristat na takav način koji će donesat akumulacija, situacija će biti teška. Ono što je isto tako tragično, možda da kažem, za Makedonije, to je odlivot na naše umovi, za koji Makedonija praktično, makedonski narod ga ima finansirano njihovo školovanje i deneska Južna Afrička Unija, Novi Zeland, pa Tasmanija, čak i Tasmanija, Kanada i Amerika praktično se koristat so blagodetot, oni imat perfektni stručnjaci za koje im nema dadeno nikva para. Što mislite svega, vi je kako iseljenici i vi je kako ugledan biznismen? Poznat, što možete u toj pogled da i pomognete nova zemlja danas? Vidite, da vi kažem, ja od 91. godina, svekoja godina go zboram jedno isto što se odnesuva za seriozne investicije. Ja se ne zboram za ovija, mislim, frižderi što se nosat od jedna susedna tuka zemlje, se stavat po koje kakvi plotovi, po razni kafići, se prodava nivna roba i deneska vikat nekoj strukturi, vikat eve, od Grcije imame ovo interesovanje i što znam, ima investicije. To za mene ne je nikakve investicije. To ne nosi na Makedonija nikakvi pari. Baš naprotiv, gi odliva pare to tuka. Za jedna seriozna institucija, investicija, kako što sekoja sam zborao, ima 5 najosnovniji, tako da kažem, segmenti koje Makedonija mora da ga obezbedi za da dojde do jedna seriozna investicija. A to je previše politička stabilnost. Na второ mesto je jurisdikcijskata, mislim, zakonskata regulativa. Vo kojoj flegova carina, vo kojoj flegova koliko je sigurni od kapital, kako se prenesuva, mislim, kako se transferira, koliko se carinite za uvoz na mašini, pod koji uslovi, tako natamo. To, prema ovoj zakon, vo ovoj moment, ne može da se očekuje neka golema investicija. Na treto mjesto je jedna poseriozna, mislim, bankarska infrastruktura vo samata zemlja. Na četvrto mjesto se telekomunikacije, ovo struktura na patišta. Znate, mi jesme tako obgradni od svite strani, za nas je praktično nedostatno. Imame golemi problemi, gledajte, Solunskata luka,
je visoka sa svojite, svojite uslugi. Mislim, od druga strana Burgas jako je polesno, mislim, ima poniski ceni. Od druga strana se praša, prašanje to je od Burgaza tuka je četiri pati poviše nego od, od Solona, da kažem, do, do Skopje. Od koje zeme Dures ili Drač, kako se vika, to je, ta luka je potpuno neuredena. I peti od element, kažete gospodin. I peti od element mora da se ima jedna seriozna, mislim, kako da kažem, disciplinirana i apsolutno obučena rabotna raka. I kaj ste vi tu kad svega i silenicite i biznismeni? Da vi kažem, mi je za svega, ja lično od predi pet godina ovo isto go zboram i den deneska ušte ne sam se odlučil. Za mene nema ušto stvoreni uslovi za seriozna, za seriozne investicije. A ima li nadež? Za koje zboram seriozne investicije, mislim na investicije od 15, 20, 30 miliona dolara. Ne zboram za, za, za investicije za kafići, što znam i tako na tom. Nadež svekoga šima. I ja verujem jedan den i mnogo bi sakal. To je moja najgolema želva svega ostanata ni spolnita, da se vratam vo, vo zemljata i da, da napravim jedna seriozna investicija i da ovdje umram. Od ovo ponatomu mislim, stvarno ne možem drugo da kažem. Za Makedonija treba da se žive, velat. Za Makedonija treba da se žive, ono sveko ima svoj vek. A se vikam Đorđe Tomov, ja živem u New York povekle od 30 godina. Jaz bi sakal da kažem, da ovo deneska što go gledame bo našava republika, bo Makedonija, izgleda da našite soništa se ostvoruvaat i se nadevame da so eden početen tempo na zbližuvanje među iselinicite i Republika Makedonija, kje možeme nije daleko da postigneme poveke i da bideme postabilni kako vo našta ekonomija, tako vo kulturata i vo prezentiranje na Makedonije nadvor od svetu. Samo da bi kažem i to, da Makedonija deneska uživa jedan vonreden ugled vo celio svet i da so počitovanje i so jedna golema simpatija go gledat razvitokot na Republika Makedonija. Благодарам. In Balkans it's a bit harder, but in Macedonia your president has succeeded. There's been no problem since the disintegration of Yugoslavia. So we can be very proud, your president can be very proud in this troubled area. Разговаравме сега со господинот Антони од Брага од Австралија, а сега со Мишко Васовски од Соединетите Американски држави. Од Детројт. Од Детројт. Како се чувствувате овие денови во Македонија? Господин Лапев, ние се чувствуваме многу добро во Република Македонија. Среќен сум што присуствувам на 45 годишницата од иселинците на, на Македонијата и се наоѓаме во нашата земја, ке сме многу среќни. Можете ли да споредите како беше пред 5 години кога почнавме да се бориме како земја за независност и денес? Од пред години, од пред 5 години и сега разликата е многу голема. Измените се драстични и се гледа да се наоѓаме сега во една наша, наша земја, наша Македонија, која што е разлика многу голема. Што можат нашите селеници да направат за Македонија? Нашите селеници за Македонија можат да направат многу. Само треба уште некои работи треба да се довршат, така да се види законот, да се донесат сите потребни закони кои се законот за вложување на средствата и кои ќе бидат тие работи расчистени, ми се надеваме да ќе почнеме и да вложуваме средства, а можеме да кажам да сме почнале во Тетово да више откупуваме и акции. На 22 август, горе-долу 4 години поминаа што дојде тука,
Тогава беше голямата криза, ембаргото ще оклада Гърция. И за жал, за жал за душманите, то ще го сакай да го добият, не го направия. Па ние спечеляме. Се докрепиме, се спасиме държавата, границите, се заселиме пойке, национални македонци, излигоме. И се 4 години ще поминая. Верба не е фалбава, голямо богатство. Истина. Знам, едни нямат работа. Не може да знаят работа. Има едни не сакат да работят. Ама, не виду отчаян народ. Ще пулям само радостни люди. Все, движение, такси, карцел, карцел, цяла Македония, пътищата. Няма видена, това е исто като държава Северна Америка. Западна Америка. Не може да се спореди с оно, що кога бяхте последен път пред 4 години го видевте. Денес е съвсема друга. Дейна ножки разлика. И вярвам, другите години ще ги дойде, може от година, другата година. Кои знаеш, че чуднак се стара? Аз съм Венко Димов, подпредседател на Заедницата на македонците в Република Словения. Сме задоволни от матицата, що не покани нова стрекяване за 45 години и изразихме своите желби за по-натамошна сработка и мислиме дека ќе постигнем некои резултати. Най-много ни фали во нас на Словения за училището по македонски язик. Бараме некоја съответна работа от македонското министерство да го подобриме школството во Словения за нашите деца. Благодаря. Да. Никола Белчевски. От Торонто, от Канада, иначе роден во Битола. И битолчаните ние не само што си го сакаме Пелистер много, него и цела Македонија. И тоа го знаете вие многу убаво. Шо да ви кажам друго? Сидам секоја година. Ама последен пат бевте во 93-та, како што ви рекам. 93-та, да. Дали може да се спореди 93-та и 95-та? На добро или на лошо? На добро е. Мислам оти е на добро. Затоа што ево гледам кај чината се повеќе. Последниот пат кој правевме интервју, немаше толку кајчина во езерот. Јас сум задоволен. Мислам оти треба да се почека малку. Не треба да едно мало дете, Македонија е како 5 години. Не можеме да одиме на Олимпијадата и да бидеме силни како Тарзан. Треба пополека, се пополека. Сега, иначе сум задоволен, председател да му дај Господ здравие, берикет на цела Македонија, да се орат нивите. Тоа, што да ви речам друго? Поздрав на сите македонци, да си ја сакаме земјата, да се сакаме меѓу себе и да си ги гушкаме дрвјата. Тоа е. Како се чувствувате овие денови во Македонија? Одлично. Одушевен сум. Како вечерва на оваа средба? Со председател се сретувам за четврти пат сега. Еш, е драго што сме со него во негово друштво. Ова убавина Охридска, мислам. По крајбрежјето на езерото. Со пријатели, си познам доста пријатели овде. И се чувствувам како да сум мигу најблиските мој во Македонија, како да речем. Како ја гледате Македонија овие денови? Поарно се движи, на поарно или? Македонија, мислам, од... Јас бев пред 2 години овде, скоро 2 години. Гледам нешто промени, за по-добро иднина. И покри тоа што имаме тешкоти. Тие тешкоти се надевам македонски народ ќе ги надмени. Се разбира со трпение и една голема национална патриотска свест. Секој знаеме, работникот или работничката класа, да речем, или во Македонија, во овие последните 5 години помина еден многу тежок период економски и самите се свесни и раководството на Република Македонија свесно. Негето од средбите кои ги имавме
со министерите на владата на Македонија, слушнавме податоци кои се за да се поздрават, унапредување во порастот на, на економијата и продуктивността, така да сметам одиме за подобро. Се надевам од година уште подобро и успеси, бидејќи народ македонски знае што значи и тешкото, али знае и убавото во цени. И уште едно прашање. Што можете вие како иселеници и како бизнисмени да ја помогнете на Македонија? Тоа е баш убаво прашање и на место. Тоа уште и покри тоа што имавме средба баш со премиерот Бранко Црвенковски, он вика, немајте да мислите од патриотска гледна точка да инвестирате во Македонија, али мислите дека од бизнис страна. Тоа е во право, бидејќи тоа, ако некој наш иселеник од било Австралија, Америка или Канада, размислува за некои инвестиции во Македонија, тоа ќе биде, мислам ја по моје мислење, по прв ред, од патриотска гледна точка, се разбира, тоа и ќе си направи своји анализи во однос бизнес. За таа работа размислувам не е од сега, имано 2-3 години, но мора да, да признаеме дека стабилността во, во самата наша земја, мислам за Македонија се зборува, баш не беше до една ситуација која вие самите подобро знаете. Подобро ли е? Апсолутно. Вие сте Македонија, тоа ме радува и сите нас македонци не радува. Опасността за Македонија помина, македонскиот народ вече историски се го доби крајно да ова суверената наша македонска држава. А тоа, јас лично и, ево, и моите синови во Перт, кои се научени си академици, едниот доктор по науки, другиот економист, размислува и сами ме прашува, вика, да задолжуваме да види што може да направи нешто бизнес во Македонија. Thank you.